Значи, скоро цела година се гледаш со мојата ќерка и конечно те донесе. Имам неколку работи да ти кажам. Таа е мојот алтан. Се надевам дека ќе ја пазиш и ќе се грижиш за неа. Аман бре, Саваш, ќе го преплашиш момчето. Ајде, ајде да ручаме. Доста ти. Остави ме да завршам, шејтан жено. Значи, моја Мурем е нежна душа. Сака да чита и да пишува. Тато, те молам, ајде да јадеме. Да завршам. Нејзе и треба грижа, внимание и љубов. Сето она што го има во ова семејство. Стоп, стоп, не чини. Не? Ти си добар, одличен си. Браво, прекрасно. Тоа е тоа. Супер. Значи, нели мислиш дека малку треба реакцијата посмирена, значи поприродно, друго сѐ е како што треба. Значи така, ти снимаме, снимаме уште еднаш, значи да видам. Нешто не си добар, блед си, што ти е? Дајте му нешто да јаде, дајте му да јаде. Не, земав од Од бонбоните. Од кои Зима од бонбоните, а не дава на никој. Не се бонбони. Додатоци за храна. За енергија. Еј, фати! Што е? Што е? Вода, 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 вода. Мали, пушти го тоа, пушти го! Вода дај, дај. Тоа се хемиски субстанци кои можат да бидат опасни по твоето здравје. Не постои замена за здрав начин на живот. Не земај лекови на своја рака. Секогаш консултирај лекар. Не ризикувај. Одговорно со лековите.